Јас не го променив изјава, изјава си го дадов на суд како што и бев, како што и е. Бидејќи ја со сила тоа полицијата, јас не го рачунам тоа како изјава. Затоа што може свакоме со сила да тераш да признава нешто што не е сторил. А меѓутим и кога се десило случајот, ја воопшто не сам ни бил присутен во Македонија. Имам пасош, имам печат на пасош. Докажано е на граница дека не сам бил туј. И како може да будам јас сведок? Него сведок со сила, тој може да буде свак, како ја. Јас не сум сведок. Кога ќе го кажете во судницата? Сум го кажал 101 пат. Не еднаш, него 101 пат сум го кажал. И пред сите сум го кажал, и пред новинари, и пред медиуми, и пред сви. Можете да ги препознаете сега тие што ве сослушуваат тогаш? Па тоа е прошло дуго време, ја мислам дека ќе се сеќам на нив. Дека сум малтретиран, мучен, и физички, и психички, свакако, дека никогаш нема да ги заборавам. Фаците не.